Непотврдените информации кои се појавија во повеќето британски медиуми за тоа како председателот на Русија Владимир Путин им порачал на дипломатите на сите нивоа да се вратат во Русија, предизвика хаос во Обединетото кралство. Обвинувањата се засниваат врз тврдења на руски представници кои претходно изјавиле дека заедно со своите семејства требало од Запад да се вратат во Русија. Кремљ ги отфрли тврдењата на анонимни извори. Британскиот Daily Star објави дека Русија итно ги повикала своите официјални представници и нивните семејства да се вратат во земјата поради закана од Трета светска војна. Овој вестник се повикува на руски политички аналитичар Станислав Белковски, кој изјавил дека наводната евакуација е дел од подготовките на Русија за голема војна со Запад. Daily Star во својот извештај ова го поврзува и со неодамнешната обука на цивилната одбрана во Русија, која привлече големо внимание во Британија, иако останува збор за обука која се спроведува секоја година. Тврдењата дека русите масовно се селат од Запад првобитно беше објавено на еден руски портал од Екатеринбург. Таму било објавено дека петорица неименувани официјални представници изјавиле дека неофицијално им било препорачано од страна на Кремљ да се вратат во татковината. Покрај тоа се вели дека студентите кои се школуваат во странство би требало да се префрлат на руски универзитети и таму да го продолжат школувањето. Портпаролот на Кремљ Дмитри Песков изјави дека ништо не слушнал за наводната евакуација на официјалните представници и нивните семејства од Запад. Во меѓувреме, за тензиите уште повеќе да се зголемат, од Велика Британија пристигнаа информации дека на пилотите на Кралското воено воздухоплоство на Британија ќе им биде дозволено да ги нападнат руските воени авиони во Сирија доколку сметаат дека би биле загрозени од нив.